На мене е редот за отвореното студио. Мои гости во отвореното студио се колегите Бранко Геровски, Зоран Димитриевски од Фокус, Бранко Геровски Слободен печат и аналитичарот Алберт Муслију. Не знаеме уште до кај сме стасани, што сме стасани со официјалните резултати. Како ви изгледа оваа бројка вас до сега околу 620.000 кои излегле да кажат за и да дадат подршка, не сите, но голем дел, над 90%, да дадат подршка за Преспанскиот договор. Алберт? Прво, изгледа охрабрувачки. Нормално, кај сите тие кои беа за овој процес, разочарувачки е фактот што не се постигна цензусот, но треба да се укаже на тоа дека ова сепак беше консултативен референдум преку кој парламентот и владата се консултираа со граѓаните и бара од нив мислење во кој правец да се движат. Иако денови веќе слушаме разноразни ставови дека 1.200.000 бойкотирале и така натаму, факт е дека бројот на нашите граѓани, резиденти е намален и тие кои се тука вклучени, мислам дека големото мнозинство од нив излегува и гласа. Можеби ова ќе биде поттик да се смени нешто во процедурата, да се смени нешто и во дефинирањето на референдумите, но во секој случај владата и парламентот не може да игнорира дека над 600.000 луѓе и му кажа дека ги охрабрува да продолжат со процесот на и уставните промени на реализацијата на Преспанскиот договор. И мислам дека тоа е сршта на ова, иако гледам ја разочарување и кај пријатели, кај колеги кои го поддржуваа процесот, но мислам дека нема потреба. Секако дека ќе беше многу покомотно ако опозицијската учествуваше во Реално ли беше процесот. се очекува цензус од 900.000? Над 900? Па реално беше ако се изјаснеше опозицијската дека ќе учествува во процесот, а самиот факт што и денеска па и председателот на ДПМН излезе и рече дека нема да учествува во процесот, ги намали тие шанси да се постигне цензусот. Но 600.000 луѓе во оваа држава е огромна бројка на тие кои рекоа за. И мислам дека владата има обврска тој процес да го прати и да го продолжи. Зоран Бранко, како вас изгледа оваа бројка? Првите. Па ја пред да влеземе во студиото, ја прочитав изјавата на еврокомесарот Хан, каде што ова одлука, ова мнозинство, тој го нарекува со епитетот, со зборот значајно. И ја мислам дека тоа е вистинската Значајна мерка. поддршка за Преспанскиот договор. Да, тоа е вистинската мерка на оценувањето. Не сум во, како да кажам, расположен да го оценам резултатот како мојот пријател Алберт, како многу важен, битен и така натаму, бидејќи да, беше нереално се очекува 900.000 во земја во која нема повеќе не знаеме колку сме. 1.200.000, 1.300.000 гласачи, можеме процениме. Ако не знаеме, и не знаеме колку сме, да, што е смешно, но сепак се очекуваше според мене малку повеќе од ова што е сега направено и тоа беше реалниот. Тоа е предмет што треба да се прави на една посеродна анализа каде се изгубија некои гласови што мораше да се добијат мимо, покрај тајниот, а од денеска и јавниот бојкот од страна на ВМРО-ДПМН. Но одлуката е, велам, како што вели Хан, значена подршка на Преспанскиот договор и нормално сега и она што го каже Заев во изјавата, она што го потврди Хан, сега се продолжува според возниот ред, нели, со обид да продолжи имплементација во парламентот. Тоа значи дека се смета ова мнозинство вакво какво што е, намалено, окрњено, како да го наречеме, сепак се смета доволно, има некаква меѓународна политичка легитимација за процесот да продолжи. Дали ќе продолжи, како ќе продолжи во услови кога ВМРО ДПМН е прилично охрабрено или народски кажано окрлаено сега, нели, после ова одлука, не знам како ќе иде, мислам дека ние сме тука во предворието на една нова, мала, можеби не мала, политичка криза и не случајно Заев спомна предвремени избори се идеја како со меч Гордиев јас да го расчисти веднаш да се губи време. Мицковски не спомна предвремени избори, не побара предвремени избори, иако прогласи на известен начин победа, триумф некаков. Не побара, можеби понатаму ќе побара, бидејќи Мицковски не си го измери политичкиот рейтинг на овие избори, на овој референдум. Јас сметам дека од почетокот е направена една грешка што при агитацијата за референдумот веднаш после откако не се постигна
консензус околу референдумското прашање. И направена е една грешка дека и да не успее референдумот, институциите ќе си го преземат ќе си ја преземат работата во своји раце. Знаете, ако и викате на публиката, на вашите гласачи, дека вие гласале, не гласале, институциите ќе си ја преземат работата во своите раце, очигледно и некои од тие што ве поддржуваат нема да се одзват на референдумот и нема да гласаат. Завршите си ја вие Да, работата. значи ќе си ја значи или е историски референдумот и тогаш сите излегуваат, мобилизираат, или не е историски, институциите ќе си ја преземат работата во своји раце. Ние имавме еден хибрид на ајде излегувајте на историски референдум, ама па и да не излезете не е голем келепор, нели? И на крајот добиваме резултат какво што го добивме. Јас се согласувам дека резултатот не е занемарлив, значителен е, меѓутоа се очекуваше далеку повеќе, дури имаше прогнози дека дури може да се брка и цензус, што навистина е невозможно во ситуација кога знаеме со колку гласачи располагаме во државата. Меѓутоа, она што сега следува, јас се согласувам тука со колегата Геровски, дека многу потешко ќе се турка процесот сега во собрание, отколку да имавме по очекуван резултат на референдум. Се тоа е прашањето. И дури би рекол дека без референдум, мислам дека ќе имаше поголема шанса да се истурка во собрание ваков резултат. Мислам да се истурка договорот со Грција, отколку со референдум кој што чии резултати сега опозицијата ќе ги оспорува во оваа смисла во која говореше и Алберт, извини, Алберт, те заборавам, дека од тие 1.200.000 преостанати си ги припишува себе си и така натаму. За прашањето како се дојде до 80 бројката во собранието и дали во пратеници, значи дел од пратеници од ВМРО ДПМН кои треба да ги поддржат уставните. Прво, бројката не е невозможна. Okay? Ја мислам дека фалат 6-7 пратеници за да се постигне 80-ката, која е потребна, но вреди у овој момент да се каже дека на последните избори во Македонија гласале 1.030.000 гласачи. Значи никад не гласале 1.850.000. Значи збориме за една 2016 гласа 1.190.000. Да, на парламентарните. На парламентарните. И тоа е вистинска мобилизација на гласачкото тело. Да кажем, ние не може да го исклучиме миграцијскиот процес од сликата. Затоа што ја тоа може да го видам во мојот роден град, затоа што се празнат градовите. Така да овие бронки не може да ги земе паушално. Јас знам апсолутно дека договорот, на пример, во Гостивар, во Тетово не бил спорен, но просто голем број на луѓе едноставно не се таму на 30 септември. Може би биле во ноември, може би биле во јуни, но на 30 септември не се, затоа што се постранство. Така да тој процес на намалување на бирачи треба да се земе во предвид. И второ, не сум ја толку песимиста дека има самосвесни и одговорни пратеници од тој наш парламент кои можат да ги видат придобивките или ќорсокакот во кој можеме да заглавиме ако овој процес не се турка натаму. Така да не треба да бидеме песимисти дека ова може да се случи. И второ, бројката не е невозможна. Ви велам, 6-7 пратеници се потребни да се отвори процес. Во ситуација... Во прашањето Рангелова и Данев излегува денеска да гласаат. Тие се пратеници, да. Пратеници се. Прашањето е дали сега по овој резултат и ваков еден триумфализам на Мицковски, дали тој не ја зајакнува позицијата во партијата, каде што тој ќе каже дал може или не може да... Не, апсолутно не само што не ја зајакнува, тој ја зајакнува секако позицијата. Меѓутоа, тој ако се сеќавате рече дека ако има цензус, ние ќе ги почитуваме резултатите. Ако нема цензус, исто така ќе донесат партиски став, во кој што, нели, нема да се односно ќе се почитуваат резултатите од договорот, меѓутоа онака како што тие го толкуваат. И во тој контекст партијата секако ќе заземе став дека договорот со Грција нема поддршка, но тоа не исклучува повторно на терен одредени сега јас Ама ќе ги видат бројките по теренот, ќе видат кај се гласува. Не, меѓутоа има нешто друго. Се отвара политички битпазар, што е многу лошо за демократијата во Македонија. Геро, јас мислам дека вечерашниве изјави и на Заев, ако сакате, фрлената ракавица за предвремени избори и од говорот на Мицковски победивме, нели, Македонија победи, ние победивме така натаму, треба да се занемарат. Не да се отврлат, тука се занемарат, затоа што тие се кажани во вечерта кога ние знаевме денеска ќе има два
двајца победници се местеа бини ваму, се местеа бини наму. И тоа е мерење на мускулите, тоа е зацврстување на наративот од денот, кога мора сега Мицкоски да каже дека ние победихме, така натаму. Не верувам дека Мицкоски ја зацврстува својата позиција, бидејќи мислам дека сега ќе ги изгуби секаква подршка и секаква комуникација посериозна со меѓународниот фактор после ова. Особено бидејќи сега полесно се препознава менторството што стои зад него. Ако до вчера не ни беше доволно јасно, мислам дека сега е веќе доволно јасно. Ги отвори картите денеска. Да, отворили се картите, фрлили се на маса карти, сега од плика се знае каде оди и тоа е пат во безизлез. Мене ми е многу криво што оној од кој најмногу зависеше кампањата и процесот, тоа е власта, и секогаш власта е најодговорна за процесите, не опозицијата, и опозицијата на таа втора доаѓа поред. Власта е најодговорна. Не го, како да кажам, во овој период од месец-два од моментот кога се распише референдумот, не искористија шансата. Гледате, има потенцијал во ВМРО на луѓе кои под вакви или онакви битпазарски или не знам какви околности би сакале да се отклонат од таа самоубиствена суицидна линија што ја тера Мицкоски и да се вратат да останат во процесот. Таа партија мора да остане во процесот на евроинтеграција. И сега жал ми е што тоа не се потикна, што не се поддржа, што не се искористи на малку подобар начин. Не знам дали можело, ама можело барем да се направи посериозен обид. И дури мислам дека сега ќе следи таков обид. Луѓето во ВМРО дефинитивно, барем разумните луѓе, а мислам дека во раководството таму има такви луѓе, ќе свата дека добро, што е алтернативата? Ворет они победихме и сега што правиме од утре? Со што ќе бидеме ние? Со Русија, со Кина? Не, алтернативата е да дојдат што побрзо на власт ако може. Што ако дојдат на власт? Има ли таква калкулација на предвремени избори да дојдат на власт? Што И ќе дојдат на власт. Тоа беше нивната пропаганда, за да не се излегува на референдумот. И по пак куќи. на маса. Името, Бойкотирајте, затоа што Прогноза. на предвремени избори ќе дојдеме на предвремени власт. избори. Зајавија отвори опцијата. Има уште еден елемент Ја не кој не го спомнувавме вечерва, што за мене е малце загрижувачки баш поради повикувањето на тој разум и само свест кај опозицијата и тоа што вечерва имавме 3 триумфализма, немавме 2. Ние имавме сериозен триумфализам кај оние кои и го промовираа, бойкотирам, дека тие па победиме. И ја мислам дека тие... Добро, тоа е дел од истата екипа. Да, дел од истата екипа која може политички да се самоосвести и да си бара некоја трета алтернатива. И таа не е ризична за власта. Таа е ризична баш за опозицијата. ВМРО-ДПМН, може да го раздели, да. Што може да им даде дополнителен потик на ВМРО-ДПМН, па да станат уште поагресивни во наративот, а од тој процес на агресивност да се оштети овој процес на реализирање на договорот. Се надевам дека тука ќе смогнат сили бар двете главни страни во некои симбиотички односи да го надминат тој проблем кој сериозно би бил проблем за нас. Ако кај нас имаме трета страна која е јасно источно ориентирана, а ќе се повикува на истите бројки на кои се повикува и опозицијата, тогаш ми имаме сериозен проблем. И као општество, и како две најголеми политички партии, СДС и ВМРО-ДПМН. Се факторизира Мицкоски дефинитивно со овој резултат, иако јас се согласувам со колегата Геровски дека патот води кон безизлез таму, ако отиде во тврдокорна варијанта. Ама е дугачок. Меѓутоа е долг и нема да престане, нема да се случи тоа веднаш. Ова него го факторизира на политичката сцена, особено према неговиот ментор предходен, према фамилијата, према оние нели што сакаат некаков пазар да прават за судските процеси. Влегуваме ли во таков еден сега период? И сега на такви пазарања за да се обезбеди овој резултат резултат е за нив добар, меѓутоа се знае која е пораката и од меѓународна заедница и од сите. Мислам дека Мицкоски ќе инсистира според мене, ако нешто бара, тој не може да бара амнестија за Груевски и за Мијалков, но тој ќе продолжи да бара амнестија за 27 април. Значи тоа мислам дека дури веќе имаат закон подготвено за тоа во собранието. Така што во еден таков процес, во клуч со предвремени евентуално избори, закажани заедно со претседателските, ќе се бараат некаква политичка комуникација во смисла на компромис. Меѓународната заедница имаше, навистина, тоа беше маркантно, на кој начин се вклучи во
целава приказка, барем во кампањата, уште што не содржа седница на германска влада во Скопје. Да. Меркел, министер за надворешни, па министерката за одбрана, сите кои не се јави. Што очекувате од нив како реакција? Хани го имаме твитот, да, поздравува, значителна подршка, вика, ќе се вклучили меѓународната заедница сега во обид да ги сближи. Вечерва двете Бојан страни? требаше, се очекуваше канонада од честитки, ако резултатот беше подобар. Тоа го знаеме сите, да не бидеме наивни, мораме да бидеме малку искрени према гледачите, малку сме инсайдери во приказниве и вечерва не очекувавме твит од Хан, туку очекувавме конкретни честитки, телеграми, кейблс и така натаму да дојдат и тоа до овој момент додека сме влезли в студијето тоа изостанува. Тоа значи дека мислам дека меѓународната заедница сите оние луѓе што дојде овдека, а дојде ја мислам се освен Трамп лично. Што требаше да дојде. Упати и он писмо. Да. А и он упати писмо и упати да. тројца онака екипа, како да кажем, што кршат раце, нели? Мислам дека ние на некој начин не го оправдавме со денешниот ден. Прашањето е дали тука они завршуваат. Добро, вие сега, не, тоа беше тоа, од нас толку. Или станува спор за поголема Не, ќе продолжи дефинитивно, ама сега пазите не може, тоа не се на 2 месеца доаѓаат овдека и нас Зборувам за нивната акта. да не љулјаат сега овдека. Проблемот е обид да ги Ќе продолжи се. да обезбедат некаков диалог меѓу ВМРО и СДС кој е неопходен во случајов за да се стигне до двотретинската поддршка за Преспанскиот договор. Ја не сум сигурен дека Мицкоски ќе прифати диалог за да обезбеди двотретинско мнозинство. Значи, он има многу јасна позиција сега заземено, влезен во тој тврдокорен филм, дека еве сега заедно со бојкотирачите и Јанко Бачев на крајот на криштата, дека се тие победници во приказната. Не верувам дека тој ќе прави таков, тој лично дека ќе прави таков тип трговии. Но дека не може да контролира одредени трговии да се прават со други пратеници, тоа нема да може да го контролира, бидејќи самите тие се во конфронтација. Но проблемот е што Мицкоски лично влегува во конфронтација со меѓународниот фактор, односно со геополитичкиот проект Македонија членка на НАТО. И сега тој ќе мора на крајот да избере дали сака сега Македонија да влезе во НАТО или не. А Македонија ќе мора да влезе во НАТО без него или со него. Со неговата поддршка, со поддршката на ВМРО-ДПМН или без поддршката на ВМРО-ДПМН? Пред да продолжиме, да слушнеме што има ново од кои се последните информации, одиме со вести.